Вулнет Мамути е два пати награден од Граѓански објектив, значи за најдобра сторија. Овој пат втора награда, како што велам, втор пат. Насловот на сторијата е „Борбата за чист воздух е вистинска војна“. Кој беше мотивот, зошто го подготвивте овој прилог и го испративте до Цивил? Па, како граѓанин на Македонија, како и сите мои сограѓани, исто и мене ми пречи загадениот воздух и идам на протестите за чист воздух. Тоа не е борба само за која треба да се борат одредени луѓе, тоа е борба за сите, не е само за одредена група. Треба да се бориме за нашите деца, за нашите нови генерации и слично, не само за нас. Колку добиените награди се мотив да продолжиш натаму, да се посветиш повеќе на граѓанското новинарство и на нашата соработката со нас, со Цивил? Лично за мене, борбата за да ја кажувам вистината, што ми овозможни преку Цивил да го правам, тоа е поголема цел. Наградите што ги добијам, што ова ми е втора, се многу мала мотивација, но вистината кога излегува на виделина, тоа е поголема мотивација. Има фидбек, се јавуваат твои пријатели, бидејќи се многу посетувани овие прилози на социјалните мрежи, се јавуваат твои пријатели, ти честитаат, предлагаат некои нови теми. Дали има, каков е фидбекот од овие награди, воопшто сториите што ги снимаш? Има доста пријатели што ми пишуваат, ми честитат. Има и луѓе што ми пишуваат за да земам некоја одредена тема, да пишувам за тоа и да објавиме. Така го пробиваш патот кон граѓанското новинарство и натаму. Твојата порака до другите граѓанки и граѓани да учествуваат во овој проект? Да не се плашат, да продолжат да се борат за вистината, да ја кажуваат вистината и само вистината ќе победи.